Иако покачени пензиите, сепак слабо раздвижен првиот петок од април. И оние кои што излегоа пазарот го оценија како скап. Граѓаните купуваа претежно зелена салата, компир, како и јаболка од овошјето. Според нив цените се високи, па затоа за M-Net телевизија велат дека нема да купуваат сѐ, туку само најпотребното. Зависи, некои работи се добри, мислам, добри цените, некои се скапи, стварно, мислам, да. Што претежно е скапо? Краставицата е скапа. Краставицата е скапа, гледам. Зелката? Зелката не е скапа. Не е зелката скапа. Што си купи? Купиме сѐ по нешто што треба. Да. Марула? Марула, да, нешто за патлиџанче, нешто, грав, ориз и така. Да. Компир, да. Да. Претежно зеленото ли оде сега, салата? Зеленото оде сега, сега оде зеленото сега, да. Јадете ли салата? Да, салата, на салата сме повеќе. Повеќе на салата сме сега, да. Со ракиичка? Со ракиичка, малку со мезе, така и така, да, да. Секој пат е исти, како секој петок. Што си купите? Ја, види, сѐ по нешто. Сѐ, компири, сѐ, ја, зелки, марула и тоа, хајде. Сѐ е качено. Само тоа можам да кажам. Јаболки 70 динара, 6 динара, ништо повеќе. Сѐ е кажано. Скап е. Секој петок е скап, не е само сега. Па не баш. Иако помала раздвиженоста, сепак продавачите задоволни од побарувачката. Велат пополека, но робата се троши. Најмногу баран според нив е компирот. Имам добра роба и добро иде. Компир, грав, слоноток. Урово највише иде. Па компирот 40 кај мене, стандардно. Слонотокот е 150, гравот 150 и така. Оризот 100 динар. Леќа, да, леќа домашна, 150, чајот 50 денари, ова е ригино, тај планинскиот, горскиот чај што е и така. Па купуваат го, но и немам доволно, а иначе зимат многу, да. Вашата реклама добро иде. Инаку овој петок речиси на секоја тезга се продаваше и младиот кромид и лук, кои граѓаните ги купуваа дополнително, кои се одлична комбинација со зелената салата.